Кавадаречките фудбалери на своите навивачи им приредија уште едно непријатно изненадување, бидејќи и во петото коло не успеа да ја прокнижат првата прволигашка победа. Во првите 10 минути од дуелот со Струга, Тиквеш доминираше, а кавадаречките фудбалери покажаа дека се желни да одиграат квалитетно. Во 10-та минута по нафрлањето на Мирковиќ, Христов ја уфрли топката во мрежата на Струга за голема радост на трибините. Меѓутоа, од тој момент се случи нешто несфатливо на кое никој не можеше да даде одговор. Тиквеш застана, се повлече, го чуваше минималното водство. Сите се обидуваат да сфатат зошто, бидејќи навистина е несфатливо да играш на свој терен, пред своја публика и да се браниш. Казната за кукавичката игра стигна во 80-та минута, а израмни поранешен фудбалер на Тиквеш Емир Скендери. Во последните минути од средбата, прво Спахиу, а потоа и Мишов на два пати имаа идеални можности да постигнат гол за победа, но изостана реализацијата. Следува пауза во првенството заради репрезентативни обврски која мора да се искористи да се стабилизира тимот, бидејќи доколку се сака опстанок во елитата, сите пропусти од сега мора да бидат сведени на минимум. Наредното шесто коло на програмата е на 12 септември, кога во Кавадарци ќе гостува Ренова. Веднаш потоа на 15 септември го играме куп натпреварот со Новаци на гости.